Во третото коло од третата фудбалска лига Исток постигнати се главно очекувани резултати. Наместо комшиско дерби во Пехчево, КИТ ГО ја наполни мрежата на Брегалница Голак од Делчево, совладувајќи ја со 5:0. Пехчевци потврдија дека се неспоредливо подобра екипа од соседите и во текот на сите 90 минути буквално си поигруваа со противникот. Според разликата во квалитет, ако им требаше, можеа да стигнат и до двоцифрена победа. Малеш од Берово и во Виница одиграа за поделби на бодовите, со што беровци во ова првенство се специјализираа за нерешени средби, без оглед дали играат на туѓ или свој терен. Зрновка, која има квалитет за општинска лига, во третата лига служи како топовско месо за противниците. Во три кола наредни исто толку порази со катастрофална гол разлика од 19 примени и само еден постигнат гол. Овој пат мрежата им ја наполни Овче Поле во Свети Николе, кое броеше до 7:0. Последниот дуел кај третолигашите помеѓу Рудар и Кежовица го добија рударите, кои со гол во финишот стигнаа до минимални 1:0.